14-месечното бебе кое беше брутално претепано. Последен пат било однесено на лекар пред 3 месеци, но поради инфекција на дишните патишта. Бебето имало матичен педијатар, но никогаш не било однесено поради скршеници или други сериозни повреди. Ова го откриле здравствените инспектори кои направили истрага на собствена иницијатива. Девојчето не било евидентирано ниту во вакциналниот пункт, но досега ниту МВР, ниту обвинителството не го побарале извештајот на Државниот здравствен инспекторат. До овој момент овој извештај за контроли и прегледи на детето кај матичен доктор, него нема побарано ниту една институција. Воколку го побараат, ние сите податоци што ги имаме, ќе ги доставиме на располагање. Со лонгета на десната нога и без вид на едното око, но надвор од животна опасност, 14-месечното бебе и натаму е на одделот за интензивно лекување на клиниката за детска хирургија. Долга е листата на повредите кои ги добила на мозокот како резултат на тепањето. Лекарите не сакаат да прогнозираат какви здравствени последици ќе има, се додека не заврши лекувањето, но со оглед на повредите и скршениците, постои ризик да има проблеми со слухот, говорот и со одењето. Сигурно дека ќе има некои последици. Тоа може да биде централни, може да биде одговор од слух, од мирис, повреда на две подколеници во таква рана возраст и на рака, сигурно ќе има, може да има и проблеми во локомоторниот систем, во самото движење и со самото искачење од болница, сигурно дека ќе му треба посериозен медицински надзор и се што е потребно за едно дете да има нормално среќно детство. Додека медицинскиот персонал на клиниката дава се од себе за да ги санира повредите од тепањето на бебето, МВР се уште утврдува кој е насилникот. Оттаму велат дека уште се работи на истрагата. Мајката на девојчето беше задржана 24 часа во полициска станица, но од МВР не соопштија дали открила која претепал незината керка. Моментално таа е во шелтер центар, а за незината керка сега се грижи социјален работник.